Невремето проследено со силен ветер кое синоќа го зафати Велес, за среќа предизвика само материјална штета. На неколку локации во градот ветрот откорна дрвја, и тоа од дворот на Офицерскиот дом, во дворот на Средното училиште Коле Неделковски, во близина на семафорите пред мостот на Башино Село. Ветрот откорнуваше и гранки на јаворите и платановите стебла кои, меѓу другото, се заштитени со закон. Нередот предизвика метеж во сообраќајот, а истиот за брзо време беше расчистен од страна на екипите на јавното комунално претпријатие Дервен. Градоначалникот на општина Велес уште денес до Комисијата за проценка на деградирани дрвја упати барање да се изврши проценка на сите оние деградирани дрвја на територијата на општина Велес и во градот, пошто врз основа на ова мислење општина Велес ќе издаде одобрение за отстранување на сите дрвја кои што би можеле да предизвикаат потенцијална опасност како по одвивањето на сообраќајот, така и најважно по однос на здравјето и животот на велешани. Од локалната самоуправа велат дека на местото на откорнатите дрва надлежните за брзо време ќе засадат двојно повеќе. Инаку деновиве, со поддршка од бизнис заедницата, градот доби 150 нови стебла, липи и врби, а од општината најавуваат дека ќе се продолжи да се работи со ист интензитет.